Се уште не идентификувани лица во паркот на старата гимназија во Берово, а во близина на дневниот центар за лица со телесна и ментална попреченост, искршиле и урнале неколку канделабри и нивни столбови. Вандалскиот чин се случил синоќа во доцните ноќни часови. Градоначалникот Драгин Аџински од името на целата општина искажа остра осуда за како што го нарече ова крајно нецивилизирано однесување. Па не е тоа прв пат, за жал, еве има такви луѓе кои тоа што е направено, тоа што е изградено, не сакаат да го чуваат, се однесуваат вандалски кон тоа што е обштествен имот и еве тоа што го направиле синоќа стварно е за осуда и срам. И кршеле кандалабрите, уништувале нешто што е потреба за сите граѓани тука во тој парк, во оваа убаво катче. Сите сакаме да престојуваме, да ни цвети, да има еден пријатен престој за секој еден граѓанин, но овие тоа што го направиле, значи тоа не го сакаат или немаат капацитет, немаат нивниот ментален склоп, е до тој степен развиен да еве не знаат зошто служат овие кандалабри. Такви појави се случуваат почесто пати и со рушење на бистите на нашите херои кои се бореле во борбите и ги има поставено по парковите. Јас како градоначалник тоа успеав да го заштитам со тоа што ги фиксиравме и ја подобривме нивната статика. Осудата доаѓа и од жителите на Берово. Се што е направено и е во функција на граѓаните, треба да се чува, а не да се уништува. Катастрофално е тоа, не треба тоа да се прави, дека треба да бидеме, да се чува, да се одржува, да не се случува друг пат, такви работи отие, не е убаво. Како што истакна градоначалникот Драгин Аџински, вандалскиот чин е пријавен во полиција, за да се открие кој сака да ги уништува општинските работи кои им служат на сите граѓани, а најмногу на лицата од дневниот центар, кои поголемиот дел од престојот во центарот го користат за дружба и прошетка во паркот.